Не се побара во овој момент решавање на правата на ЛГБТ луѓето. Овие заедници со години наназад постојано ги изложуваа своите политички барања, а тоа се заштита од насилство, вклучително и семејно насилство, дискриминација и говорна омраза врз основа на сексуална ориентација и родов идентитет и секако овозможување на медицинско и правно прилагодување на родот кај транс лицата. Тоа што го кажа пратеникот Мануиловски во собранието не е координирано со ЛГБТ организациите, туку тој си го искажа својот став и го отвори прашањето согласно со сопствените верувања. Она што е интересно е што господинот Мануиловски е најстариот пратеник во собранието на Република Македонија и отворено и без страф и калкулации не се плашеше да го искаже својот став за геј бракови. ЛГБТ заедницата и организациите кои што се застапуваат за правата на ЛГБТ луѓето досега немаат побарано геј бракови од институциите, ниту од парламентот или од другите донесувачи на одлуки. За геј бракови повеќе зборуваше и сѐ уште зборува сегашната опозиција, а тоа го прави со цел дефокусирање на јавноста, креирање замислени непријатели на македонскиот народ и со цел избегнување на превземање одговорност на неуспесите од своето владеење, преку демонизирање на ЛГБТ луѓето како главни виновници за тоа што, на пример, имаме мал наталитет, заради тоа што сме сиромашни и така натаму.